Со години жртва на семејно насилство, разведена е речиси 6 години, но теророт не застанува од поранешниот сопруг. Овој пат реши да не се појавува пред камера. Смета дека дури и да се појави ќе нема никаков бенефит. Досега неколку пати јавно зборувала за проблемот, но никогаш без да се заплетка во бирократскиот лабиринт, не добивала позитивна разрешница, а најмногу од се вели мир и спокој за неа и незините 2 малолетни деца. По разводот насилникот неколку пати добивал забрана за приближување, но речиси секојдневно ја прекршува. Сега, најголема иронија е што жртвата ако пријави во полиција дека насилникот продолжува со насилството каде и да ја сретне, веднаш ќе замине во затвор. Ќе замине, но таа ќе остане без 4000 денари кои ги добива од него како елементација за децата, а за нив значат преживување. Законот за семејно насилство на хартија навидум добар, но многу сегменти како да се заштитат сите жртви на семејното насилство во пракса очигледно тешко функционира. Правно се заштитени жртвите, но за нивната безбедност на улица никој не гарантира. Се поставува прашањето, колку новиот закон за семејно насилство од пред 2 години помага на жртвите. Секојдневно се соочуваат со бирократските лабиринти, не добиваат никаква финансиска помош од државата, а огромен дел од нив не се решаваат ниту пак да пријават. Живеат со насилникот во мрак, а според статистиката на државно ниво, од година во година бројот на смртни случаи на жртви од семејно насилство за жал е се поголем. Од СВР Струмица велат дека континуирано работат на едукација и превенција, се со цел подигање на свеста кај жртвите. Подигање на општата и јавната свест на целните групи, претежно целна група жртви на семејно насилство, дали не ги исклучуваме тука нити половите, нити женско, нити машко, буквално целна група ни се сите граѓани, каде што ги советуваме преку едукативни предавања и поблиску ги запознаваме со нивните права, законски одредби. Новиот закон наложи да има активен пристап во работата со сторителите на семејното насилство, бидејќи тие самоиницијативно не доаѓаат или ретко доаѓаат во центрите за социјални грижи. Во работа со нив, многу е значајно да се мотивираат да превземат одговорност за своето насилно однесување и да им се помогне тоа да го надминат. Но за жал, надлежните велат, речиси и да нема континуитет во работата.